Албански театар Скопје е формиран во 1950-тата година. Со своето седумдецениско постоење има вредно културно-естетско, образовно, но и општествено значење. Пред публиката за првпат се представил со премиерата на Женидба од Гоголј во режија на Абедин Красниќи на 12 јуни 1950-тата година. Тогаш театарот го сочинувале 15 актери и четири актерки. Од формирањето до денес, Албанскиот театар во своја продукција има над 500 представи. Со репертоарските политики во изминатите децении, секогаш се потврдувал како установа која има јасна стратегија и цел, да го негува актерскиот и режисерскиот креативен состав, да создава свои кадри и да соработува со фелата од различни националности дома и во светот. И најважно, да комуницира со публика од различен национален состав. Во театарот се негува репертоар од албански, македонски и светски автори од традиционалната, класична или современа домашна и светска драматургија. Една од клучните мисии на установата е да ја вткае љубовта кон театарот уште од најрана возраст. Со представите за деца придонел кон воспитно-образовниот и културниот предзнак во градењето на личноста. Албанскиот театар редовно гостува и во други градови во земјата и се натпреварува на домашни и на меѓународни фестивали. Добитник е на бројни награди и признанија. Албански театар Скопје се одликува со повелба на Република Северна Македонија.